Е, еве, гледате што се случува, можете слободно ни цел Прилеп да помините, да и видите каква е ситуацијата со скелината, а по селата кодиме по руралните места е уште полоша ситуацијата. Значи, не само скелина што има растурено, туку веќе кучите почна да се распаѓаат. Ова е ставот на председателот на Управниот одбор на Националната земјоделска мрежа Диме Димитриевски пред стартот на годинашата откупна кампања на тутунот. Според него, освен што тутунопроизводството одамна е загрижувачки намалено, годинава и инфлацијата ги дотолчила. Затоа тутунарите бараат актуелната просечна откупна цена да се коригира со анекс и да достигне најмалку од 500 до 600 денари за килограм тутун. Ние сме сведоци изминати во период дека инфлацијата и производствените трошоци се некаде околу 40 до 50% зголемени. Значи, реално, некаде околу 400 денари, 350-400 денари имаме само производствени трошоци. Нема едноставно заработка, че излези дека работиме за 30 денари сад. Значи, што е смешно. Инаку, годинашниот рот на тутунот од планираните 26 милиони килограми реално се очекува да тежи едва 12 милиони килограми. А тука, сериозен загрижувачки удел има и се помасовното иселување, вели Димитриевски и додава дека во селата веќе нема никој да работи. Значи имаме цели региони каде што нема едноставно ниту првачина, па ниту До тој степен е дојдено иселувањето. Еве, например, имаме Валенци, имало само едно провачи. Значи, таа е средина каде што 95% од луѓе се занимава со земјоделие. Значи, едноставно имаме масовно иселување на младата популација. И целосно намалување на површините по туто. Од Националната земјоделска мрежа алармираат дека ако државата и понатаму продолжи да се однесува ноншалантно не само кон тутунопроизводството, туку и воопшто кон земјоделието, на Македонија црно и се пишува, бидејќи велат ке имаме пусти ниви и енормно скапа храна.